Вандалство или политичка порака, но ке скајкаменувам билбордот на кој се наоѓа портрет на идеологот на македонската револуционерна борба Гоце Делчев во Штип, поставен на истоименото училиште. Визионерот кој пред половина век ја искажа мислата дека го разбира светот единствено како поле за културен надпревар меѓу народите, сметам дека не заслужува ваков однос и ваков чин. Уредно од наша страна беше пријавено во СВР Штип, преземени се иницијативи од страна на надлежните инспектори, сметам дека ќе го расцветлат случајот. Предпоставка е дека зад каменувањето стојат некои од жителите од овој дел на градот, каде има доминантно ромско население. Самата заедница ќе треба да го чува и негова, затоа што сите тие живеат во ова место и дека треба да ги почитуваат вредностите и односно делата, и самото училиште, бидејќи ти и тука се дел, бидејќи тука се образуваат, и го осудувам овој чин најстрого, за да ова уште еднаш не се повтори. Со идентични апели се и од Одделението за образование во Штип. Апелираме до граѓаните, апелираме до жителите кои што гравитираат околу основното општинско училиште, да го чуваат, бидејќи ова е нивно добро. Ова е нивна собственост. Овде излегле генерации кои што станале достојни граѓани на ово општество. Каменувањето на портретот на Делчев се случува на само неколку денови пред одбележувањето на 25 години самостојна Македонија, идеал за кој тој се борел и умрел. Се во ова е доволно за сомнеш дека камењата фрлени кон Делчев можеби имаат и друга позадина. Дали е ова вака или во прашање е поединечна неодговорност без подлабока умисла, треба да утврди полицијата, која работи на откривање на сторителите.